Денес е Велики петок, ден на жалост во христијанството, во спомен на случувањата од првиот век од нашата ера, кога Исус бил уапсен, измачуван и осуден од страна на Понти Пилат на смрт со распнување на крст. Според Евангелијата, Исус умрел на брдото Калварија, познато како Голгота. Евреинот Јосиф од Ариматија добил дозвола од Пилат да го земе телото на Исус и да го погреба во гроб, пошто дошло до помрачување на небото. Денешниот ден се смета за еден од најтажните во христијанството. Од Савајле ги читаме царските часови и го слави, го погребуваме Христа, изнесувајќи ја светата плаштаница, положувајќи ја на светата ковуклија, на гробот Христов, на кој што ќе се поклониме, ќе ги служиме статиите на Велики петок или оплакувањето на Мајката Божја на Христа. Овие се многу жални и по содржина силни молитви, оплакување на една мајка над својот син, а пак знаејќи дека е тоа и Бог кој пострада заради нас. На овој ден црквата е преполна со верници дојдени да го оплакуваат Спасителот, а овој пат целата церемонија се одвиваше под посебни протоколи. Тажен ден, жалостен ден и треба секој да го поштуваме, да се поштуваме и ние самите. То пост, со молитва, со крст. Прекрстиме се, погалиме се икона, титол. Се нормално тече, протоколите се почитуваат. Со денешниот ден почнува тродневната жалост по распнатиот Исус, но и подготовките за неговото воскреснување.